Гужви пред вратите на службата во Министерството за внатрешни работи за замена на возачките дозволи. За неколку дена истекува рокот за замена на старите возачки дозволи со нови биометриски. Сите оние кои во изминатиот период не извадиле нова возачка дозвола, која содржи биометриски елементи, ќе можат тоа да го сторат најкасно до 1 октомври оваа година. Службите за замена на возачките дозволи при полициската станица Делчево ги подсетуваат возачите тоа да го сторат навреме, бидејќи по истекување на рокот ќе следуваат казни. Ги известуваме граѓаните на општина Делчево и општина Македонска Каменица дека рокот за замена на возачките дозволи е при крај, односно до крајот на септември истекува крајниот рок за замена на досегашните возачки дозволи. Ги известуваме граѓаните дека да искористат можноста да дојдат да се ги заменат своите возачки дозволи, бидејќи после крајот на септември ќе следуваат санкции за оние граѓани кои што не ги замениле своите возачки дозволи, односно кои ќе бидат учесници во сообраќајот со возачка дозвола од стариот тип. Еве, истекот една недела пред истекот на рокот, дали има веќе гужви пред шалтерите? Веќе се ствара турканица, редици во ходниците, така да ги замолуваме граѓаните да бидат учтиви, да го фатат редот и да ги заменат своите возачки дозволи. Замената на старите возачки дозволи ќе продолжи и по 1 октомври, само што старите нема да бидат валидни и нема да може да се користат до објавувањето на новата биометриска. Инаку во Делчево, околу 80% од возачките дозволи веќе се заменети со нови биометриски.